Штип е еден од приоритетите на владата наредниот период. Со поддршка оттаму се инвестира во капитални проекти, кои во иднина треба да бидат реализирани, истакна од Штип Стефан Андоновски, организационен секретар за Општинскиот комитет Штип, вчера вечер при отворањето на нов штаб во населбата Сењак. Како што додаде тој, разговараат со граѓаните за да се запознаат со нивните барања за во иднина, но и да видат колку се задоволни од направеното изминатиот период. Десетици, стотици проекти се реализираат во Штип, десетици милиони евра се дедицирани за Штип од страна на владата. Тоа е затоа што имаме добра општинска администрација, предводена од градоначалникот Иван Јорданов, кој што ја заслужува поддршката на граѓаните, ги подготви проектите. Сега влегуваме во силна реализација на тие проекти. Тука сме да разговараме со граѓаните за нивните очекувања, нивните ставови за изминатата година како влада, за резултатите кои што ги постигнавме, но и за резултатите кои што ќе следуваат во целиот изминат период до локалните избори, а и потоа. Заедно со идниот градоначалник ја планираме програмата. Во таа насока се и овие средби, да поразговараме со граѓаните, да видиме до каде сме реализирале, а што треба да се реализира во наредниот период. Фокусот на владата останува Штип. Истовремено се даде поддршка и за актуелниот градоначалник Иван Јорданов, кој влегува во трка за втор мандат на престојните локални избори. Вечерва сме тука со една заедничка цел да испратиме една порака на заедништво, на сплотеност, на стабилност, на посветеност, на успех. Вечерва сме тука да испратиме порака дека мора да имаме континуитет на промените кои што ги започнавме во 2021 година заедно со нашиот градоначалник Иван Јорданов. Поддржан од владата на Република Македонија, предводена од премиерот Христијан Мицкоски, очекувам дека во наредниот период Иван Јорданов и неговиот совет во општина Штип дополнително ќе се вложат во развојот на Штип, затоа што штипјани тоа го заслужуваат, затоа што тоа го заслужуваат и граѓаните на штипската околина. Освен отворањето на нов месен штаб во населбата Сењак, вчера вечер се посетија и месните комитети во населбата Баби.